Почитувани гледачи, добар ден. Денес повторно се наоѓаме во населеното место Горно Коњари, во домот или во викендицата на господинот Ванчо Доневски. Добар ден. Добар ден, добро ни дојдовте. Добро ве најдовме. За вас знаеме дека сте добар рибар, но ете сега кажавте дека сте и добар припремач на она што ќе уловите, рибата, така. Што ќе ни прикажете денес? Па денеска сакаме да сготвиме варена риба. Претежно денеска земавме морска плашица, односно морска папалина. Папалина, а може да се прави и со езерска и речна плашица. Да, во моментов ја имаме папалината. Во моментот имаме папалината, таа ќе Постапката е таа и за било која друга риба. Да, истите продукти ги користам, ама во секој случај варењето за речната и езерската риба иде подолго време, 4 сати, за ова ни е процесот на вриење некаде околу 2 сати. Така. Денеска имаме спремено на маса продукти: макдонос, лукче, така, сол, бибер, оцет, зејтин, оцет, така. И масло, масло за јадење. Тоа бело вино за пиење, после ќе биде готово или? Белото вино го користиме исто за вриењето, не му ставам обична водичка, му ставам вино. Со виното подобро има шмек, испарува и другото си останува за афинитетите во готвењето, во јадењето. Така, верувам нема петелот што пее да ве деконцентрира во текот на припремата, така? Па не би требало. Не би требало. Тие се наши, така, домашни, ги навикнавме. Така. Миленичиња. Така, добро. И уживаме во тој дел. Добро. Како прво постапка, што треба да направиме? Па прво од постапката би го макдоносот, така, исецкал, лукчето би го исчистил, би го исецкал, би ги замел тие продукти и би ги ставил на страна за да очистиме и рибата. Така. Рибата сакам да биде почиста, главите ќе ги отстранам и внатрешниот дел што има цревца ги извадам за да биде подостапна, поквалитетна за јадење. Некаде се користи и цела, но некаде од тоа што пригорчува, цревцата ги вадам, па така да биде почиста, по на изглед и ќе ги припремаме денеска да видиме како се движи овој процес. Е, па добро, да почнеме да видиме. Ние ќе бидеме тука до вас, ќе ве следиме секој ваш потек. Така, нема проблем. Да им прикажеме на гледачите, ете, и кој сака, нели, да си приготват и они во домашен амбиент, нели? Да, така е. Убава, вкусна, која што може да се користи за доручек, вечера ја користам, па и за мезе. Така. Колку е вкусна, ќе видиме, ќе останеме до крајот на, нели, оваа емисија, до крајот додека се припреми, се свари и верувам дека ќе ја пробаме, па ќе дадеме оценка на крај. Така, на крај ќе се оцени овој дел, па ќе видиме што ќе испадне. Да. Би требало да е секогаш е вкусна, убава, па ќе видиме. Добро. Па да почнеме тогаш. Може да почнеме. Припремата, прво ќе го очистиме макдоносот. Така. Ги вадиме нивните коренчиња од макдоносот со ноже. Да не ни сметаат како покрупни се. Ќе го исецкаме на поситни парчиња. Така. Не мора да се многу ситни, така? Па, кој како милува, ама ја ги сецкам вака на овој начин, така да конзумирањето биде полесно. Ги отстранувам коренчињата, го отстранувам макдоносот. Продолжуваме со еден дел од макдоносот, кој како милува. Исецканиов макдонос ќе го присобереме во едно тањирче. Така. Е, ќе ви помогнем јас малку. Нека, не. Да бидам учесник во, така, вашиот рецепт, ево, ќе го ставиме на страна. Колку макдонос треба за една порција, да речеме, риба? Две китки макдонос на А за која количина риба припремање е потребно овој рецепт? Обично ставам по 2 кила од папалина, 2 кила плашка. Значи, рековме, спремањето за папалината и за плашката е различно само во тоа што времетраењето на готвењето е подолго. Така. Добро. Кога ќе го припремиме макдоносот, продолжуваме со одвојување на лукчето, на неговото чистење. Така. Значи, колку чешлиња лук? Па четири-пет чешлиња лукче доволни се. Една главица, така? Четири главички. А, четири главички лук. Да, четири главички лук доволни се за да можеме да го направиме филот околу рибата. Со него ќе добиеме вкус. Така. Сѐ си бара свое. Сега за сега со лукче. На крај, уз јадење, може и кромитче. Доста лесно се лупи лукот. Па ово е претежно може и младо лукче, а ово е од старото лукче. Така, добро. Мораме да го исецкаме. И тоа на ситни парчиња. И тоа поситни парчиња, не го ставам цело, за да можам после тоа да го изгарнирам во редењето на процесот на обработка на овој рецепт. Така. Повеќе пати го имате изработено овој рецепт до сега? Па веќе 30 години го припремате, така? Припремам. И мана нема. Нема мана. Вкусна ми е. Се обожавам да конзумирам. Така. Денеска имаме купечка папалина. Така. Иначе, кога фаќаме речната, плашката, таа знаеме да приготвиме исто на овој начин, но рековме подолго време се крчка во тенџерето. Така. Овој дел варена риба. Добро е за здравје, затоа што и коските внатре, што се во самата риба, состојките, Така. се конзумираат, а здраво е за организмот. Има доста витамини, риба како риба, Така. морска, речна. Само околу спремањето е подолг процесот и помалку коски има морската во однос на речната. На речната, така. Тоа лукчето? Лукчето го ставаме во посебен сад. Веќе некаде ни одминува времето за приготвување, Така. за собирање лукче и макдонос. Е, сега. Штом сме средиле со макдоносот и со лукот, си имаме припрема направено, почнуваме да средуваме рибата. Така. Рибата, рековме, ќе ја очистиме, така, главите ги вадам и цревцата внатре во самата риба што се состојки, кои што се по мене вишок, ја ги вадам, па после ги приготвувам со следниот начин на приготвување. Така, значи ова што до сега го работевте, го тргаме на страна. Така. Е, така. И сега ова се зачистува и почнуваме со приготвувањето на самата риба. Значи сега следната работа е чистење на рибата, така? Да, следното продолжуваме кога веќе ни е завршена процедурата со макдонос и со лукчето, идеме со чистење на рибата. Пожелно е рибата, пред да се исчисти, да ја тргнам главата. Така. Не многу мрзла, а не е многу и опуштена рибата, полесно се чисти. Така. Ги отстранувам главите. Добро. Ја засекувам на средина. Секако ножот треба да е оштар, така? Да. Сам си ги отстрам. И овој дел од рибата ги вадам цревцата. Така. Во една страна ги вадам цревцата. Ја заплакнувам малку во вода, после тоа ќе земам, ќе ги исперам. Продолжувам на следниот начин. Само за отстранување на главата, со показалецот од левата рака, така, го протерам до еден дел од рибата и целото цревце ќе го извадам, што значи И рибата е чиста. Рибата е чиста, но после само се заплакнува со вода. Ќе заплакнам, останува некоја си флека внатре, некои, така, дамки црни и кои во тој дел ми е мене достапна за приготвување. Ево вака. Поубаво ми доаѓа и со другиов ја, да, досредам рибата. Се што има вака црнко едно друго, таа е од тоа што се хранела, така, останало во рибата, да можеме да отстраниме. Иде и ова малку споро, ама никој не не брза. Полека да си ја средиме, да ни биде повкусна за конзумирање. Така. Рековме дека одавна ја приготвувам. Некаде тетка ми на времето. Некој ви помогна ли во овој рецепт или ви го кажа некој или од сами? Тетка ми, мајка ми, и од таму ми е, мене ми дојде вкусна и ја приготвуваме често. Кога имаме можност, но во секој случај почесто се снаоѓаме со ова риба. Бидејќи верувам во вашиот фрижидер има секогаш риба. Има, има. Пуна е риба. Практикуваме нова малава, дали била папалина, дали била плашка. Иначе може и карашот да се привари. Така. Ама има поголеми коски, а треба подолго време да се вари и повеќе оцет да се стави. Повеќе оцет. Оцетот, така, и е намена на рибата за да можеме да ги омекнеме коските. Така. Кога ќе ги омекнеш коските, тие, тоа е веќе здраво за јадење. Со све коска не се ни осеќа коската, да? Не се ни осеќа, ќе пробате на крај. Вкусна е. Убава е, сега зачините кој како сака посолено, не ја правам многу солено. Така. По дома бегаат од сол. А приготвувате и друга риба на некој друг начин? Па, и крап полнет, така, караш пржен, реш пржен, така, повкусен некако ни е. И на тој начин сме сите сити. Така. Следна работа, значи, ги префрламе во што? Следната работа ги исцедиме, така, ги замиваме. Така замиените риби ќе ги оставиме за да можеме да идеме со вториот процес на приготвување, редење во тенџерата. Сега, значи, оваа риба се иде под чешма да се заплакне, така? Така, идеме под чешма. Ајде. Една по една ќе ја заплакнеме. Значи, водата благо се пушта низ рибата, со рацете многу, многу не ја мешаме да не се изгмечи, така? Така, она поомекнува, дека е од мрзната. И сега поомекнува, ама уште е така сочна, мрзничка, така, да. Така да, да не се може да распадне прими, нема да се распадне, тазе, потазе рибата е по неостојана, не е толку многу замрзната, така да сега е баш квалитетна за обработка и редењето во тенџерите, средниот процес на приготвување. Еве не повторно назад, значи. Доаѓа. Следна постапка? На место. Следна постапка, рековме дека имаме оцет, масло за готвење и вино. Имаме бело вино, така? Бело вино. Претежно готвам со бело вино, а оцетот може да биде оцет домашен вински. Овој ми е домашен вински оцет, може да биде алкохолен оцет, може да биде лименова киселина. Кој како милува, така може да си го приготви. Така. Додека за маслото за готвење може да биде обично масло, а и може да биде маслиново масло. Тоа е принципот на приготвување. Така. Ја обично си ставам во чаша, сега пак ќе ставам во чаша, но пред да наредам малку ќе му ставам зејтинче. Така. На основата доле, на дното од тенџерето, Малку ќе му ставам од зејтинот доле на основата, за да можам да го почнам процесот. Така, ама веќе зејтинот, рековме, обично масло за готвење. Тука негде ставам чаши од 2 деци. Така. Околу 1 деци ставам оцет, од вински оцет. Масло за готвење. И ова? Вински оцет. Исто некаде 100 грама и од белото вино исто така 100 грама. Ќе му ставам околу 2 деци. А, 2 деци. Полна чаша, значи. Полна чаша, 2 деци ќе ми биде доволно припрема за да можам да го продолжам процесот на обработка на ова наше денешно названо тенџере. Рибите обично ги ставам, значи, со опашот на внатре и така да ми бидат лични, ја морам да ги принаредам да биде еднострано изготвено. Така. Да биде приготвено како што. Па стрпливоста на секој рибар е, така, како се викаше, чекањето, стрпливоста, тоа е основна особина на секој рибар. Така, така, така. Тоа е убавината. Полека, стрпливо. Значи, еден ред се реди сега. Еден ред ќе наредиме од рибата, така, долниот дел, рековме опашките на внатре, со главите кои што ги нема, идеме према надвор. Добро. И на овој процес, после овој процес, на секое редче од ова таложење на редење, така, ќе му ставиме вака малку сол. По вкус, така? По вкус, помалку. Солца. Обично го ставам и биберот. Така. Прво, затоа што можам да го гледам колку имам. Така. Обично една кесичка. Кој како сака, како милува. Така. Ако му ставиш повеќе бибер, поизлегуваат на темно. Значи, приготвениот макдонос и лукчето ни се тука. Со обично ќе си посолиме на овој дел. Убаво личи. Принципот може и винце да се стави, но ја ги практикувам најнакрај да ги ставам. Некогаш повторно се реди исто со главата. Повторно идеме вториот ред и колку имаме риба, идеме ред по ред. Ја таложиме, вака малку и украсно. Така. Ова зашто го редиме вака? Да. Го редиме околу вриењето, кој ќе си крчка самата риба, да не дојде до пореметување на самата риба. Така. Какво е тоа пореметување? На што мислите? Пореметување мислам да не е едното повеќе е зафатено, другото е помалку зафатено околу вриењето. А, така, рамномерно. Рамномерно ќе си крчка. Така. На која температура се става да се крчка? Па електрично го поставуваме претежно. И на плин може да го сготвам, но претежно го користам електричниот. Плинот некош знае да измени, а ова на Значи негде на средна температура, така? Почне да врие и единица. На единица, на најмала. На најмалата вредност. Почне да врие, го намалуваме на единица и Значи сега посолуваме повторно? Исто идеме редот, посолуваме, ставаме биберче. Така. Доволно му е. Солца, биберче. Можеме и на лукчето да го исто префрлиме, посолиме. Така. Тоа велам пак зависи од вкус. Така. Па мислам дека што повеќе лукче има, не шкоди. Не шкоди, не штети, на крај дава подобар вкус, мислам дека. Нема да се познае дека има лукче, дека има макдоносче. Така. Сега идеме трет ред, ќе си биде компактно. Еве, идеме сега на третиот ред, во зависност од тоа колку имаме риба. А ова може со некоја поголема риба да се направи или не? Обично со ситна риба се прави. Па, ради коските, мислам, или? Па може и другата риба, коските ќе ги, оцетот ќе ги испие, ќе ги разложи, така да не се осеќаат. Може секаква риба. Морската е демек помека, помалку коски има околу тој. Не, мислев на покрупна риба, кој црвеноперката, на пример. Може, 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 може исто, може, така, може, само може. Поголема шерпа. Па да. Поголеми парчиња. Па може да се реди, значи, и во, зависи од тенџерето. Така. И, нели, пак зависи од на колку риба имаме. Да. Ние за 2 кила риба што имаме денеска поставено, така, и очистено, доволно ни е тенџере негде да биде 3 килско. 3 литра. 3 килско, да. Да, да биде. Може ли јас да посолам малце да видам како иде тоа? А не би јас да пробам вака како ќе иде. Е, значи, отприлика толку се става сол. Да, така? Доволно е солца. Сега иде лукче. Сега идеме со биберчето прво, биберче, за да можеме да го познаеме. Е, така ќе заборавев, еве, биберче ќе му ставиме. Да може да го познаеме биберот колку сме ставиле, иначе ако го ставиме ова другото. Мисламе доволно, така? Доволно. Толку, добро. Сега идеме лукче. Сега идеме лукчето. Посолуваме со сецканово лукче. Е, така. Па макдоносот. Е, така. И на крај макдоносче. Така. Посолуваме со макдоносче и продолжуваме на третиот ред. Така. Третиот ред од рибата. Исти принцип, додека не ја наредиме цела, така, да знаеме што сме. Сега ќе испадне овој заеднички рецепт. Да, да, така е. И ако нешто не испадне како што треба, ти ми речеш, ти се умеша, затоа не се погоди. Не може да не се погоди. Така, секогаш е вкусна, секогаш е примамлива, убава. Колку отприлика трае приготвување, припрема, додека го ставиме да врие тенџерот? Па со вриењето некаде 4 сати, додека приготвиш. 2 часа вриење, значи отприлика 2 часа треба припрема. Па би требало, нели? Така, али да не, може и побрзо, а? Да не онадиме. Може и побрзо, некогаш помагаат и домашните. Така. Побрзо ќе ја очистиме, побрзо ќе ја средиме. Така. И побрзо ќе ја наредиме. Вие кажавте долги години сте риболовец, така? Имате ли некогаш учествувано на спортски натпревари? Па прво имавме Електроскопје. Така. Таму работите, така? Таму работам, во Електроскопје имавме спортско такмичење. Еве, јас ќе ви помогнам. Така. Спортско такмичење каде што учествувавме во Мавро. Така. И имам освоено четврто место тогаш. Четврто место. Голема конкуренција? Па имавме екипата по еден член, така. Имаше 30-ина такмичари кои што бевме се пријавиле. Имавме здружение на спортски риболовци од Електроскопје, каде имавме, плаќаме чланарина и користевме одреден. Пред колку години се организираше тоа? Па пред 20 години. 20-ина години. Пред 20. После тоа имате учествувано тука? Но сега последниве десетина години? Имам гледано, а учествувано не сум се пријавил. Така? Па не знам од која причина, во секој случај не сум се пријавил на такмичење. На такмичење. А идеме често, нели, на нашиов ривиер доле, Пчиња 2. Така? Имаме дозвола, концесионер е сега Вардар и интересно, ние излегуваме. Пушта ли реката Пчиња овдека риба? Сега некако затаи времево, поладно е ова пролет како зима. Е, април месец, ама ладно. Зима, ладничко е и до сега ќе фатевме нешто, ќе спремевме на наш начин наша риба. Така. А сега, речна, ете, ќе си купиме, па ќе си приготвуваме за иштраф. Така, за иштраф, што викаат. јас со лукчето. Добро, може. Ај, лукче. Може и биберче. Ај, така. Биберчето. Повеќе раце, нели, повкусно може да биде рибата. И побрзо ќе биде. И побрзо, е, така. Во интерес на гледачите. Така, мора да убрзаме. Да убрзаме малку процес. Добро. Значи, кажавте, зејтинот, маслото, виното и оцетот на крај, така? Ја на крај обично ги ставам, некогаш викаат зашто не ги полиеш одма. На два пати, а? Да. Сега да направиме исклучок на два пати да сипеме? Можеме, можеме и така. Може ќе биде нешто. Обично треба да дојде према рецептата како што доаѓа, да, треба да биде покриено со овие течности, да биде покриено за да може комплет да ја опфати рибата и да си искрчка во процесот на готвењето. Би требало одозгора да се покрие рибата со течноста, така? Да, да биде покриена. А ако недостасува од течноста, вода се дотура или не? Па, може и водичка да се стаи, да, кој како милува. Милува. Ако не ставиме вино, ставаме вода. Не, не, зборим, ако треба, вино ќе се додаде, вода не мора, така? Така, така. Бело вино. Со бело вино, некако мене ми е повкусна од шмекот на. Така. Значи, продолжетокот од работава за да се формира комплет, така, пред да се стави на шпорет, еве го зејтинот, маслото за јадење. Како што рековте, може да се користи маслиново масло. Да, може маслиново, било кој како милува. Оцетот, рековме, е 100 децилитри, така? И оцетот толку? Оцетот е исто од наш домашен, вино ставаме. Си имаме маја и си се поделено. 2 деци му ставаме водичка, односно вино, и треба да ни дојде пополнето комплет. Ќе видиме сега со тацната. Така, се става тацната на крај. Зашто служи тоа? Имаме доволно. Тацната при вриењето на самата риба која ќе се вари, оној ред што сме го направиле да си остане неизобличен, да си биде компактната смеса во тој дел. Значи, со ова ја завршуваме постапката, припремата за пред употреба на, односно пред ставање на колото, така, да, за да се готви, за да изврие, ќе ни треба, значи, уште некаде 2 часа време да биде комплетна. Да се искрчка. Да се искрчка, да се изврие, да се стокне и ќе, така, прикажеме. Добро, последна постапка, значи, се става тањирчето одозгоре. Тањирчето го ставам одозгоре ради процесот на, така, што рековме. Е, така, течноста се гледа како избива на површината. На крај се става капакот, еве од мене. И тоа е тоа. Сега ќе поседиме 2 часа да видиме што сме направиле. Да, ќе си поседиме 2 часа да видиме рибата како. Да им кажеме на нашите гледачи да бидат стрпливи, значи ние да дојдеме до конзумирање. Така, да бидат на нашиот канал, односно во нашата емисија ќе го видиме резултатот од Да, така е, така е. денешната припрема. Така е, така е. Се гледаме повторно. Се гледаме. По 2 часа готвење, спремна е рибата, проверена, така. Исличуваме шпоретот, ја вадиме од Од рерна. Рерна, односно од ринглата. Така, и ја носиме каде? Се носи на маса. Одма да можеме да дегустираме. Она најубава е да се јаде кога е ладна. Да. Да отстои, на пример, да се олади малку, потужна е кога е вака топла, зготвена, така, кога ќе се олади, повкусна е. Го добиваш вкусот на самата риба, така, ние, го, значи, осетиш и макдоносот и лукчето и Епа да оставиме малку да се олади. Малку ќе олади, ќе, така, отстои. Во меѓувреме што ќе правиме? Ништо, ќе замезиме нешто друго. Има салата, има марули од бавча, да, така, кромитче. И по една ракија може да пробаме. Може да пробаме и по една ракија. Домашна. Домашна, да, така. Ајде, важно. Тоа е тоа, да го тргнеме и тањирот. И еве ја приготвената риба, која што, така, изготвена, средена. Така. Може ли да пробам вака? Може. Да видам дали е мека со прсти. А, така. Чекај да пробам. Одлично. Има вкус. Да, да, да. Прекрасно е. Ајде да пробам. Не сме го утнале рецептот. Значи, ќе не биде. Ќе не биде, така е. Да. Одлично. Епа, драги, Може да е и повкусна, така? Може да е и повкусна од онаа што ја продаваат во продавница. Така ли? Па верувам, ќе во пробаме. Конзерва. Ќе пробаме. Тоа е се за денес, драги гледачи, а ние со Ванчо ќе седнеме и ќе ја дегустираме завршената работа, не знам, трудот што го вложиме на овие 4 часа, да видиме што сме направиле.